Со низа проекти кои се спроведуваат на целата територија на општина Могила, полека се исполнува целта на градоначалникот Пивковски, да се подобрат условите за живот и општината од рурална да прерасне во урбана општина. Во моментов интензивно се одвиваат градежни активности за реконструкција на локални патишта од населено место Свето Тодори до врска со регионален пат П2335, како и реконструкција на локалниот пат до Брушево - Мусинци. Проектот е финансиран од Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделието и руралниот развој и буџетот на општина Могила. Исто така, во рамките на проектот на Владата на Република Македонија со поддршка на општина Могила, во тек на реализација е проектот за реконструкција на регионалниот пат Вашарејца - Бучин, како и проектот за реконструкција и рехабилитација на сообраќајна инфраструктура, рехабилитација на улиците оштетени од поплавите во населените места Ивањевци, Лознани, Ношпал, Будаково, Трап, Радобор и Могила. Овој проект е целосно финансиран од Европската Унија, со имплементација и техничка поддршка од UNDP. Кога нешто се работи, кога имаме една заокружена целина, кога најболното во руралните средини е инфраструктурата, значи ние со овие неколку проекти завршуваме 99% од инфраструктурата во општина Могила. Моментално се работи на реконструкција од поплавените подрачја, кои што е инвестиција од Европска Унија во вредност од 650.000 евра. 70% од активностите се завршени и во наредниот период за месец дена завршуваат 30%. На територијата на општина Могила неодамна заврши и градежните активности за изградба на улица Крак 3 во населено место Ивањевци. Овој проект се реализира со финансиска поддршка од Бирото за регионален развој и буџетот на општина Могила.